Општина Битола преку проект од третиот повик од ИПА програмата за прекогранична соработка со Грција ќе ја промовира биомасата како замена за фосилни горива. Градоначалникот на Битола го потпиша договорот во текот на месец јули заедно со претставници од европската делегација. Имплементацијата на проектот ќе биде 15 месеци, од кои 15 месеци се планирани средства од 135.513 илјади евра. Во проектот предвидено е да се спроведи енергетска контрола на три објекти и изградба на мини пелет линија која ќе работи на биомаса. Спортска сала Младост, потоа Даме Груев, Долно Оризари и урбана заедница Борис Бастерот. Проектот исто така опфаќа и поставување на котел во објектот кој што ќе биде одбран. Целта на проектот е повеќекратна, како за подобрување на животната средина, така и за подобрување на економијата во општина Битола. Основна целта на проектот, како што кажавме, да се зголеми свесноста на луѓето за искористување на биомасата во нашата општина, потоа да се подобрат условите за живот и исто така се надеваме и отварање на нови работни места, како и фабрики за мини пелет линии. Имплементацијата на проектот беше дел од дневниот ред на последната седница на Совет на општина Битола, а ќе се спроведува во временска рамка од 15 месеци.